Како вие го прочитавте извештајот на Европската комисија за судството, прво генерално? Да. Знаете што, јас ги читам и на State Department-от извештајите и на различните работни тела на Советот на Европа, врзани за судството. Меѓутоа, ова е за нас најважниот извештај и ние институционално, кога зборувате со луѓе, со колеги од различни области на правосудниот сектор, на овој извештај... Затоа ме прашувам, бидејќи политичките односи, оценки, знаете како одат. Од опозицијата која вика катастрофа, до власта која вика дека е најдобар, и така, натаму, и тоа е... Која ќе добиете... Затоа ме интересира мислење на судија во Врховниот суд со значен кредибилитет во јавност. За мене, оценката одреден напредок или умерен напредок не е добра. Добро, да. Тоа е генералната оценка. Меѓутоа, ако го анализирате внимателно извештајот, таму има позитивни пораки. Ние како се навикнавме, може би и такви беа констелациите во последните децени, да бидеме силно критички настроени и при тоа да не одиме, да не дадеме некоја конструктивна критика. Но овде, јас гледам и позитивни пораки, да речеме извештајот утврдува дека Врховниот суд направил поместувања во делот на носењето на деловни. Да, вие сте посебно пофанени, но она што ми направи впечаток е дека е, се констатира зајакната независност на правосудството. Да. Во смисла и дека не се забележуваат политички влијанија. Како изгледа денеска што се биде судија, господин Лазаровска? Мислам, колку на вистина судиите се релаксирани од тој инаку доста агресивен напад на политиката? Значи, било која? Предпоставувам дека една од најтешките професии во овој момент е да се биде судија. Затоа што со години на назад судството е изложено на силни критики, омаловажувања, обезвреднувања и при тоа нема некаква форма да застане во одбрана на... Има вина тука на судството, се разбира и ќе зборуваме за тоа. Да. Но таа силна реторика на, на критикување на судството, на судиите, е всушност упатена кон темелите на независното и непристрасното судство. Не можете вие да бидете политичар и да излезете и да кажете ние постигнавме успех во правосудството, разрешивме 13 суди, разрешивме 15 суди. Тоа не е зафалење, тоа не е добро. Ако 20 суди на Врховниот суд, 5 се разрешени, дали тоа значи дека 25% од судиите на Врховниот суд биле непрофесионални? Уште една дилема околу ова.